Во големата сала на Домот за култура Марко Цепенко во Прилеп синоќе беше отворено 54-тото издание на театарскиот фестивал во Идан Чернодрински. Во наредните 8 дена Прилеп ќе живее со и за театарот. Во официјалниот надпреварувачки дел ќе има 8 представи, а исто така ќе има и голем број студентски представи во придружната програма. Награди за животно дело оваа година добија Владимир Милчин и актерот Байруш Мјаку. Наградите се секогаш пријатно изненадување. Доколку не ги сватиме како нешто што треба да не промени. Мене награда ни една во животот не ме променила, па нема ни ова. Знам едно, дека ќе продолжам да правам представи, без оглед на, дури да не беше наградата, се разбира, представи ќе правев, затоа што тоа е нешто што е посилно од се. Наградата е убава работа, ама таа не значи точка. Таа е две точки, потоа следи уште нешто. Уште некоја представа, уште некои представи. Театарот е живот и тој не завршува со наградите. Кај ова награда што ќе се доделува вечерва, има една посебна држина која што награда доаѓа од колегите. Чак можам да кажам дека не е подрага него од тие што сум ги добил од некои стручни, така наречени жири комисии, каде што одлучува двајца, тројца. Според Милчин, иако наградите не го променили него во овие години, сепак се уште ниту еден театар според него не го променил општеството. Јас барем не знам за пример кога кога некој театар успел да го промени општеството. Тоа е нешто што може да остави трага, може да направи некакво влијание, меѓутоа театарот не може да го замени сето што е потребно за да се направи промена во општеството. Фестивалот го отвори Макбет на МНТ, но не е вообичаена досега. Чернодрински започна со концерт на Владко Стефановски. Голем дел од мојата музика или настанала како театарска музика, или била користена во разни театарски, како да кажам, облици за разни потреби, за разни намени. Така што, а вечерва ќе освирам и премиерно една нумера која скоро ја направив за една представа за МНТ. Ја не правам разлика дали ми е нарачана музиката или сум ја компонирал затоа што ми дошло од некаде, ми дошла некоја нумера или некоја тема. Ако е песната добра, добра е без разлика дали е нарачана или е сама се појавила. Значи, се трудам да и за нарачки, филмски и театарски, да направам нешто добро, а се трудам и на моите албуми кои не се нарачани од никого, исто така да испорачам по некоја добра нумера. Новитет оваа година е тоа што се воведува награда од публиката. После секоја представа ќе има тркалезна маса, на која може да присуствува кој сака и да дава критики и оценки за представата. На тркалезните маси ќе присуствуваат и актерите од представата. Воведуваме гласање на публиката, што е за мене интересно и предизвик, и мислам дека ќе биде за публиката интересно да се го даде својот глас и да има право на избор на представа. После секој разговор на тркалезна маса ќе бидат во меѓувреме избројани гласовите заедно со представници од театарот кај што доаѓа представата и ќе може веднаш по завршување на тркалезната маса да се соопшти, тоа ќе биде на принцип на проценти, колку проценти, кои поени ги има добиена таа представа. Значи, ќе бидеме крајно транспарентни за тоа. Публиката е презадоволна што конечно, освен жирито, и таа ќе има право на глас. Ние тука во Прилеп имаме критична маса која е во состојба да оцени. Почитуваат театар, одат на театар и мислам дека награда од публиката е многу важно да има. И конечно да видиме дали еднаш ќе се усогласи она стручно жири. Секогаш има некој незадоволство, па таа беше подобра, оваа беше полоша.
да видиме дали еднаш ке се усогласи публика и стручно жив. Супер, и публиката за тоа е, јас мислам дека Прилеп има одлична театарска публика и дека редно и публиката еднаш да се го кажи својот глас. Сепак мислам дека е доста едуцирана и би требало. Одлично. Фестивалот ќе трае до 15 јуни, а вечер настапува Битолскиот театар.